Dobar den, drugarčinja. Колку е убаво кога човек ќе дојде во училишен двор. А само да знаете зошто сум денеска дојдена овде во дворот на основното училиште Коменски. Сакаш тебе да ти кажам? Знаеш ли ти што сум слушнала јас деновиве? Ама чекај да ти кажам што сум слушнала деновиве. Знаеш ли, ко познаваш се сеќаваш ли на нашето другарче Пинги? Да, она со која редовно зборуваме за здрава храна, здрав живот, здрави животни навики, дека од најмали носе треба да се создаваат тие убави навики, да бидеме здрави и за кога ќе бидеме стари како твојата баба Блага, баба Лена и сите други баби, и тогаш да бидеме убави, здрави и да не пиеме апчиња. Поради тоа е многу важно да се живее здраво. Е, сум чула за тоа другарчето наше Пинги, дека почнало да оди во школа, знаеш ли? Да, но знаеш што? Не знаеш што сум слушнала. Што си слушнала? Треба се да ми кажеш да ме запознаеш. Да те запознам со Пинги? Да. Па ќе те запознам, ти си моја најдобра пријателка. Ајде. Може? Ама чекај уште нешто да ти кажам. Знаеш што? Сум чула дека тој почнал да доаѓа во основното училиште Коменски и дека таму станал омилен помеѓу сите ученици. Знаеш ли тоа? Да. Ајде да одиме да го запознаеме. И тој почнал да пее, да игра, да спортува, се, здраво да се храни. Не јаде смоки, не јаде чоколади, не јаде ништо. Само ги јаде овесните каши на Виталија и оние плочките, оние убавите плочки витамински. Знаеш ли? Да, но ќе ме запознаеш. Одма ќе те запознаам сега со нашето другарче Пинги, бидејќи тој овде е омилен меѓу децата. Чао, Пинги! Па како сте, другарчиња? Како е Пинги, ве слушали сите? Да. Да. Дали е добар кавалер? Да. Дали убаво се однесува? Да. Научи ли да пее? Да. Спортувате ли заедно на часови по физичко? Да. За ужинки што јадеме? Ги јадеме ли плочките на Виталија? Да. Да. Пееме ли подобро сега? Да. Супер! Денеска и ќе пееме и ќе играме малце, може, нели? Матеа? Да. Нешто што беше многу актуелно изминатиот период, а слушнав дека и Пинги станал најголем шизик во ова училиште. И дека... Запознаме. Да те запознам, Пинги, да те запознам со мојата пријателка Матеа. Може ли? Ете, тоа е нашето другарче Пинги. Ова Пинги е Матеа, најмладиот член на нашата дружина, со кој заедно формираме здрави животни навики. Сега јас знам дека не треба да ве подсетувам дека за да се биде здрав треба здраво да се храни. Тетка Сузе зборува, а кога тетка Сузе зборува не е пристојно ти да ја упаѓаш во збор, така нели? Дојди кај тетка Сузе и сега ние ќе најавиме нешто што Пинги овде сака заедно да ни покаже. Мене ми се пие вода. Сега ќе пиеме и вода и ќе си земеме една екстра ужинка од плочките на Виталија. Може нели? Додека го гледаме Пинги како се забавува со неговите другарки од Коменски и од хорчето на Карпош Госпел Хор. Одиме со музика, бидејќи животот е поубав со музика. Опан Гангнам Стайл. Гангнам Стайл.낮에는 따사로운 인간적인 여자. 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이
남자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 나는 뭘 좀 아는 놈 B는 놈 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 You know what I'm saying 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 오빤 강남 스타일 Ете така, од детските игри, палавштини, сите оние згоди и незгоди кои ги има Пинги со нашите малечки другарчиња, со кои редовно ја посетуваме Виталија, бидејќи таму ги добиваме оние бесплатни часови на здравје и здрави животни навики, ние повторно се враќаме на оние корисни совети, педиатриски совети, кои се од огромно значење за сите сегашни, а и идни родители. Со нас повторно и денеска е асистент доктор Весна Мицевска од клиниката за детски болести. Педиатар, со кој што денеска ќе позборуваме малку за оние првични причини кои прават огромни грижи, огромни главоболки и паника кај ептемновите родители. Значи, оние кои што току-што се вратили и пристигнале со малечкото човече, со новиот член на нивното семејство дома. Бебето ика, тоа е паника, особено за татковците. Бебето повраќа, сите се вознемирени. Бебето плаче, тоа е знак за тревога. Кажете ми, колку овие сите нешта ги изместуваат, ги пореметуваат родителите, особено оние кои што немале претходно искуство со слични нешта? Да, значи, тие, значи, навидум, обични работи и кои што се нормални пропратни. Од таа возраст, значи во првите денови, многу често создаваат голема паника во првите денови од негата на новороденото.
И различно, со нив се справуваат различно родителите. Независно од тоа дали им е прво дете, многу почесто се случува кога е прво дете, а многу често зависи и од самите нив. Значи, колку тие се склонни да направат паника од обични работи, доволно е еден во семејството да дигне паника, тука се се поместува и така паничени знаат и да бараат директно совет од лекар, не само во амбулантите, туку и во клиниките, во ноќните часови, едноставно не знаат што да прават и бараат некаква помош. Значи и кањето, и повраќањето, значи плачењето, се до некаде нормални, очекувани реакции на новороденото, бидејќи и тоа е оној период на адаптација, почетниот период за исхраната и нормално поднесувањето на исхраната, адаптација на внатрешните органи во овој период на адаптација на храната која што за прв пат ја прима. Так. Во мајчената утроба не се храни преку желудникот, нема храна во желудникот, нема храна во цревата. Значи, сето тоа оди малку поинаку. Па овој прв период кога бебето практично внесува храна, ги активира овие органи, го активира овој систем, има и различен степен на проблеми. Икањето може би најмалку, меѓутоа повраќањето е многу чест симптом, многу честа појава. Тој, значи, повраќањето зависи какво ќе биде. Има повраќање кое што треба да створи паника, има повраќање кое не треба да создава паника. Кое треба да ги уплаши? Значи, ако е тоа повраќање после секој оброк, кое што е во мали количини, не е во млас, значи, мала количина на млеко кое што ќе потече од устата, кое што нема да предизвика никакви дополнителни проблеми, е нормална работа, па затоа и оној совет кој што веќе сите го знаат, дека веднаш по хранењето треба детето малку во вертикална положба да се подржи за да вишокот на воздух, односно количината на воздух која што е внесена со голтањето на храната, да излезе низ од желудникот, низ устата, значи детето да подригне, па на тој начин да се спречи некое поголемо количество на исфрлање не само на воздух, него и на дел од млекото. Ова, значи, повраќање на мали количини или блюцкање, кое што е жаргонски познато, значи во народот, е нормално како резултат на пријадување на бебето и на една мала слабост на делот, системот за варење, каде што една мала количина може да се врати назад и тоа да ја поврати. Аларм треба да представува повраќање во млас, обилно повраќање на големи количини на млеко, значи на течност, после секој оброк. Ако тоа се повторува секој дневно, после секој оброк во големи количини треба да биде аларм за родителите да го однеса детето на бебето на лекар. Друг проблем, голем проблем е и плачот. Значи, бебето не постои друг начин како ќе реагира на било што освен со плачење. Како да го разликуваме плачот ако е бебето гладно и плачот ако бебето има некој конкретен проблем? Има ли начин како да се примети? Значи, постои различна боја на гласот, на плачот, постои различен интензитет, па и звукот кој што се слуша при плачењето. Од прилика мајката знае како нормално од текот на нели првите денови кога ќе се следи, го сознае, да, нели ќе го спознае првично своето дете, може да препознае кога е гладно, може да препознае кога нешто друго му недостасува. Значи, силен, интензивен плач кој нагло се појавува, трае непрекинато до зајдување, треба да биде аларм дека се случува нешто, дека тоа е плач како резултат на некој проблем, на некаква болка можеби. Тоа е плач кој што треба да можеби да ги загрижи родителите, меѓутоа познато е дека во овие
prvi denovi nekade, da rečeme prvite 40 dena, postojati onije bebeški stomачни болки, бебешки колики, кои што се нормална реакција. И тие предизвикуваат кај некој бебиња интензивен, непрекинат плач подолго време во текот на денот. Тој ги избезумува родителите, бидејќи буквално детето не може да го смират, плачот не престанува, нити со хранење, нити без хранење, нити со думкање, нити со шетање, нити со возење. И со музика, нити со ништо. Со ништо. Ги, значи, го пореметува не само сонот на бебето и мирот, него и сонот на родителите, па колку тоа подолго трае, така и се електризира атмосферата, така се заморуваат и родителите, се ненаспани и тука е исто така голема паниката, помош, еве, плач, кој што најчесто се случува кај нормално, значи, кај овие бебешки колики, како совет би било да се ублажи болката на бебето при овие нормално, значи вообичаено познати болки, би било, да речеме, создавање на еден ред во доењето, во цицањето или во пиењето на млеко. Би се препорачале може би некои дополнително чаеви или други препарати за оваа возраст кои што би ги намалиле овие грчеви познати и со тоа би ја улесниле, значи, атмосферата дома. Така, благодарам, ова е многу интересен разговор. Кажавте на многу едноставен јазик, да не разберат и оние кои што се малку едуцирани, и оние кои што се многу едуцирани на оваа тема, поврзано со сите наши грижи, со сите наши стравови и паники, кога станува збор за одредени проблеми во првите денови од животот на новиот член на семејството. Родителите честопати знаат да испаничат за икањето, за едни банални пропратни работи, како што ги кажавме, а речи си редко, па и никогаш не паничат доколку мајката е страсен пушач и доколку во сите месеци од бременоста не можела да се откаже од цигарите или може би, како што велат, по 5 по 6, не повеќе, по 5 по 6. И тоа продолжува и откако ќе се роди бебето и во периодот додека го дои бебето. Како еден педијатар гледа на ваквите мајки? Значи, познато е дека значи мајката или идната мајка треба да го намали пушењето или да се откаже од пушењето во текот на бременоста. Општо е познато, значи штетноста на пушењето не само на една бремена жена, воопшто штетноста, нели? Тоа се пропагира за штетноста на пушењето воопшто, меѓутоа посебно во овој осетлив вулнерабилен период во текот на бременоста и во текот на доењето. Пушењето, посебно кај страстните мајки, идни мајки пушачи, има, значи, големо влијание врз повеќе работи. Значи, прво, може да предизвика предвремено породување. Може да предизвика страстното пушење и прекин на породувањето, значи абортус. Значи, страстните пушачи кои што пушат, значи, многу во текот на денот, значи, не се зборува за неколку цигари, него 20 и над 20 цигари во текот на денот, предизвикуваат и други проблеми во развојот на бебето, во мајчината утроба. Го намалуваат растот, значи, нормалниот раст, па бебето ќе биде помало, ќе се роди помало, отколку што е вообичаено за возраста, може да се роди пред време. И исто така, можат да има најголемо оштетување, може да предизвика на централниот нервен систем. Значи, во цигарите постојат огромен број на штетни состојки. Меѓутоа, најзначајни, најпознати се никотинот и јаглениот моноксид. Посебно јаглениот моноксид го оневозможува дотурот на доволна количина кислород, која што е потребна на развојот комплетно на фетусот, а посебно на централниот нервен систем. Па многу често од мајки страсни пушачи во текот на бременоста и во доењето се случува да
има деца кои што ќе имаат некакви проблеми невролошки, од најбанални, значи, до посериозни проблеми. Исто така, поинаку може да биде, да тече потешко адаптацијата во текот на породувањето, адаптацијата на плодот, на преминот, мајчината утроба во надворешниот свет. Значи, делува и на дишењето, на адаптација на белите дробови, на нормалното дишење. Исто така, значи, ова се поврзани со бременоста и непосредно после породувањето. Меѓутоа, една мајка која што продолжила да пуши додека го дои детето, познато е дека овие штетни состојки се лачат во млекото. Тие се таложат во жлездите уште во текот на бременоста и во предходниот период, значи и пред бременоста, се таложат во млечните жлезди, кои што ги има секоја жена, кои што само се зголемуваат и се активни во текот на периодот на доење. Значи, бебето повторно доаѓа во контакт со овие штетни состојки и во текот на доењето, доколку мајката пуши. Еден од најчестите, значи, проблеми кои што може да ги имаат бебињата на мајки кои пушат, се проблемите со дишните патишта и со појава на алергии и алергиски заболувања. Благодарам. Навистина, кажавме многу причини поради кои сериозно ќе ги загрижиме сите оние кои што може би така се обидуваат да поминат со кривини низ тој целиот период на 9 месеци, а 9 месеци не се малку, да вие континуирано внесувате никотин и континуирано наштетувате на здравјето и на животот на вашето идно дете. Тука ви благодарам за овај исцрпен разговор. Верувам дека допревме до совеста на сите мајки, на сите родители, а тоа важи и за татковците, бидејќи сето ова важи и за татковците, бидејќи од нивните животни навики, здрави или нездрави, зависи за тоа какво дете тие утре, задутре ќе имаат. Со некоја следна тема, ние повторно ќе се видиме во вториот дел, се разбира, секогаш средниот дел од емисијата е задолжен за специјалистички педиатриски совети, а честопати и за психолошка поддршка на сите деца во подоцнежната возраст, се разбира, теми кои не можеме да ги одбегнеме, теми кои што вие ни ги препорачувате, вие сакате да ги обработуваме и со кои што заеднички, се разбира, тука ќе бидеме во соработка преку нашата Facebook страна Звезди и приказни. Одиме со некоја следна содржина. Ете, другарчиња, повторно дојдовме во игротеката Приказна, каде што ние многу убаво се дружиме, си играме, си разговараме и се навраќаме во нашето детство. А во овој најопуштен трет дел во нашите Звезди и Приказни, денеска друштво ќе ни прави Чичко Борче Нечовски, еден од нашите најдобри, ако не и најдобриот текстописец во земјава. Човек кој јас го нарекувам бунар без дно. Така, нели, Чичко Борче, човек кој направил песни за најголемите хитови кои се пееле, се пеат и уште многу долго ќе се пеат. За дечиња имаме ли направено некои текстови? Да, имам неколку направено и многу ми е мило што можам да ви соопштам дека првата песна на Next Time, уште кога беа непознати, дечиња, и нивната прва воопшто песна на Мартин и на Стефан, им ја направив јас и Дарко и Давор Јордановски, сигурно има негде 15-тина години и со тоа се гордеам и ден денес се споменуваме. Одлично. На тие времиња. Одлично. Дали си, Чичко Борче, за едно кафе? Многу. Веќе овие двете наши принцези, Анджела и Матеја, ни направиле по едно кафе. Топло малко, ужешко, а? Малко топло, сладко или горко е? Горко е таман за мене, јас горко пија. Многу сладок животот, Величичко Борче. Многу ви благодарам, девојки. Ви благодарам, продолжите да си играте. Да, значи, како што кажавме, во овие минути ние се навраќаме на детството. Можам само да замислам, а жал ми е што немам, не те знам од детството, какво дете си бил ти? Јас бев многу немирно дете. Иако вака денеска крупен,
Не, така ми се чини. Како дете, вика, пошто ние сме ресенчани по потекло, вика, во вратот е како шишка од черешна. Значи, шпица. Многу слабо дете, но многу активно. Моето детство се одвиваше низ различни краеви од Македонија, поради тоа што мојот татко добиваше работа на различни места. Така да, од мојот роден Ресен, сум живеел многу кратко тамо. Сме живееле 2-3 години во Вевчани, од Вевчани во Битола, од Битола во Демирхисар и од 80-та година сме во Скопје до денес. Па, можам да кажам дека имав многу среќно детство. Исполнето со многу игра, со многу другарчиња. Беше едно детство кое што можам да кажам има еден убав збор безгрижно, затоа што моите родители беа многу грижливи за нас, многу добро не воспитуваа, многу беа посветени на нас, на нашата иднина. И впрочем и затоа оделе секаде низ таа Македонија поради нас. Поради нас дошли и во Скопје. И сето тоа јас до ден денес убаво се сеќавам на многу анекдоти, на многу приказни, на многу стории, пред се срекни. Се сеќавам дека не воспитува на многу убав начин да добиваме се според заслуженото. Така и ден денес, јас како родител употребувам многу методи на моите родители. И се надевам дека... Што се покажале како добри. Многу добри, со кои што јас се гордам со нив и се надевам дека моите деца ќе се гордаат со мене. Така. Што ќе ни раскажеш сега нешто така поучно, добро, што ти останало од твоето детство? Овие принцези сум сигурна дека ќе сакаат да те слушнат. Анджела, Матеја, ќе дојдете вамочичко Бурче, има нешто да ни раскаже денеска. Да. Сега ќе им кажам на овие две убави девојки, една убава приказна, која што мене ми остави многу голем впечаток кога бев на нивни години, може би малце поголем, а тоа е приказната за овчарчето кое ги лажело селаните дека го напаѓаат неговото стадо волци. Си било едно овчарче и си чувало стадо овци на ридот изнад селото, на селото горе, и му било досадно и одлучило еден ден да ги зафркава селаните. И се качило на ридот и почнало да вика на целото: селани, селани, бргу, помагајте ми, дојдоа волци да ми ги јадат овците. Селаните земале стапови, лопати, мотики, кој имал пушки, вили, и се качиле горе кај трлото. Кога ќе видат, нема ништо таму. Овој овчарчето земал да се смее: леле, како ве зезнав, леле, како ве зезнав, е, како сте се уплашиле, па мене не ми е страф од волци. И селаните се разочарале и си отишле. Другиот ден си рекол: па јас овие глупави се, јас пак ќе ги зезнам. Пак отишел таму на ридот и почнал да вика: селани, селани, дојдете вамо, брзо, повторно дојдоа волците. Земајте таму нешто, стапови, тие работи, да ги избркаме. Селаните, пак сакајки да му помогнат, отишле горе и... Ништо. Нема ништо, пак ги зезнал. Овој се смее. Ама третиот ден, навистина дошле волци и го нападнале стадото. Јагнињата почнале да бегаат, овците, мајките. Овој отишел на истото место и да вика: селани, селани, денес на вистина дојдоа волците, не нападнаа, дојдете ве, молам, помогнете ми. Ама селаните си рекле: е, овој два пати не излажа, сега пак ќе не излажа. И волците му ги зеле сите овци. Сите му ги зеле. Поуката од оваа приказна е дека никогаш не треба да се лаже, затоа што некогаш, кога навистина ќе ви е потребно помош, некој кој што сте го излажале, нема да ви помогне.
Е, колку убава приказка ни раскажа овој чичко Борче. Нели е така, Анджела? Нели не треба да лажеме, бидејќи ако многу лажеме, луѓето никогаш нема да можат да ни веруваат. Дури и кога ќе ја кажуваме вистината, тие нема да ни веруваат, драги другарчиња. Јас многу ти благодарам, чичко Борче, што денеска дојде во нашите звездни приказни. Што ни раскажа не само една голема мудрост животна. Па мене таа приказна кога ми ја раскажале, до ден денеска го памтам нараторството на човекот што ми ја раскажуваше и се надевам дека овие две девојчиња ќе ја запамтат. Ќе те паметат. Верувај ми дека ќе те паметат и ќе бараат и ние да им ја прераскажуваме, а и мајките на сите оние дечиња кои што сега не гледаат. Мило ми. Благодарам многу, тоа беше, и беше чест. Борче Нечовски, како што ви кажав, нашиот најголем текстописец, а знаете дека Звезди и приказки ќе ви ги представува секогаш најдобрите и најпознатите во овој трет дел од нашата омилена емисија. Довидување до следното издание.